От поет до милионер, Љупчо Георгиевски ја искористи премиерската кариера за да стигне до статус на, како што самиот изјавуваше, средно богат бизнисмен. Сепак за него се шпекулира дека тежи многу повеќе, неверојатни 100 милиони евра, барем така уште пред десетина години пишуваше Бизнис 24, обработувајќи ја темата колкаво е семеното богатство на поранешниот премиер. Во 2006 се да се обвинуваше дека тој имал и имот во сад и прашуваше од каде му биле парите. Со која плата Љупчо Георгиевски купи имот на Флорида? Одговори на овие прашања никогаш не стигна. Поранешниот премиер се обидуваше да го сокрие имотот и да не го објави анкетниот лист. Прво на шега пишуваше дека поседува кокошки и гуски, култиватор и трактор, но законот му го скрати просторот за шега. На крајот мораше да открие што официјално поседува, но само во Македонија. Пријавил два стана во Скопје од 100 и 200 квадрати, куќа во Беровско на име на сопругата, земјоделско земјиште во Скопје од 37 декари. Георгиевски пријавил и уметнички слики и колекционерски предмети, но без да се наведе цената, од заеднички имот имал 70.000 евра. Ниту една сметка во домашна или во странска банка, пишуваше Утрински вестник во 2007-та. Богатството на Георгиевски беше и тема на неколку бугарски медиуми. 24 часа објави за неговите бизнеси од другата страна на источната граница, за кој Георгиевски коментирал дека супермодел бизнисот. Тој веројатно беше првиот политичар кој размислувал да влезе во бизнисот со струја, уште пред повеќе од 10 години. Бугарски 168 часа пишуваше дека планирал производство на струја од сончева енергија, зашто и регистрирал фирма. Поранишниот премиер на Македонија Љупчо Георгиевски, кој што стана бугарски државјанин, ќе произведува струја од сончева енергија кај нас. Тој купил место за фотоволтаични централи во Хасковското село Светослав, покажуваат документите. Половина година порано Љупчо Георгиевски си ја регистрирал фирмата LG Solar. Незината дејност е и производство на електрична енергија од обновливи извори со адреса во истото село Светослав. Богатството на Георгиевски беше тема на работи на други медиуми, телевизија Алсат своевремено објави истражување дека фирма која се поврзува со него победила на аукција и купила парцела за 44 евра за квадрат на атрактивна локација во центарот на Скопје под Кале, каде требаше да се гради хотел во барок стил, но на крајот се изгради стамбена зграда каде сега се продаваат станови. И синот на Љупчо Лав веројатно ќе оди по стапките на неговиот татко, односно влегува во бизнисот. Во 2020-та Фактор објави дека тој е еден од четворицата кособственици на финансиското друштво Премиум Finance, кој нуди брзи кредити.